Моите информации се дека голем дел на пратеници станале рано утринава, за да дојдат пред 9 часот на работа, за да не се соочат со работниците на улица, затоа што се срамат од нив. Се срамат од своите гласачи, затоа што одбиваат да ја зголемат работничката плата, а од друга страна, пратеничката плата, според последните најави, ќе се зголеми не само за 9,2%, колку што си пресмета гувернерот на Народна банка дека се зголемува просечната плата во 2025 година, туку и за 12,6, затоа што Уставниот суд голема е веројатноста да укине уредбата на владата од претходната година, што ќе каже дека на 100 или 120.000 денари добиваат 21% зголемување на нивните плати. Да биде срамот за нив уште поголем, тие се подготвени нивните плати, односно коефициенти, да ги намалат за 9%, да не се зголемат, само за да не ги зголемат платите на работниците. Пратениците сакаат работниците, нивните гласачи да живеат и да тонат во сиромаштија.